Малце можда невообичаено го сецнавме панелот, ама очигледно ни требаше пауза на сите, така да на здравие ручек дојдовте пак насад. Ќе се осврнеме во овој дел на социјалното менторство како методологија која што навистина гледаме дека прави промени во целиот регион. Пред околу 5-6 години заедно со нашите соработници ГИС свативме дека ние имаме навистина капацитетни луѓе околу нас, затоа и овие по теми што ги гледате тука, работната сила е секаде околу нас, само ние треба да ја препознаеме. И ова што Бојан го отвори како прашање, значи во секое едно лице можеме да препознаеме богатство. И тоа богатство да го ставиме во служба на компанијата. Меѓутоа, за да го ставиме тоа богатство во служба на компанијата, што е тоа што ние како компании треба да дадеме кон тие лица? Со тоа се занимава и социјалното менторство. Маја, ја ќе ве замолам ако може тој слайдот што секогаш го користиме да го пуштите ако е возможно, за чисто да ја добиеме сликата што се ова подразбира. Значи социјалното менторство е програма која што се имплементира преку обука на социјални ментори. Ги викаме ментори за работна интеграција и на некој начин постојат две програми. Едната е насочена кон лица кои што од различни причини останале надвор од пазарот на труд, се долгорочно невработени. А од друга страна имаме се повеќе млади лица кои што за жал се соочуваат исто така со предизвици за влез на пазар на труд. И таа програма ја викаме UI програма, Work and Empowerment Program, при што ни е важно овие лица да работат на себе, да имаат таа самодоверба, да се спојат со вредностите кои што ги имаат и согласно тоа што ќе го добиеме како пакет афинитети, капацитети, вредности, тоа како се замислуваат себе си во иднината, да се препознае работно место кое што е најсоодветно за нив. Значи, нашите ментори работат и со млади лица, нашите ментори работат и со потешко вработливи лица, односно лица кои што останале на маргините. Ова што го нуди социјалното менторство како програма е, значи, постојат алатки преку кои што се согледуваат афинитети и капацитети на лицата кои што ги вклучуваме и секако ги гледаме и потребите на тие лица и на основа на тоа социјалниот ментор во соработка со лицето кое што го менторира препознава кое е најадекватното место за нив. Меѓутоа, она што ни е важно, значи не ни е доволно само да ја препознаеме оваа страна да ја сработиме. Лицата кои што се подолго време надвор од пазарот на труд, туку ни е важно активно да бидеме вклучени во поддршката на бизнисите. За тоа имаме развиена дополнителна програма, се вика програма за професионална интеграција на работно место и низ таа програма помина Тијана, која што пред малку го спомна тоа, помина и тука негде го видов и Илија. Значи тоа беше регионална група. Тоа се лица од HR во иднина, значи сметаме дека се поеќе лица во компаниите кои што работат на онбординг процесите треба да поминат низ една ваква програма, заради тоа што многу е важно поддршката што им се дава на лицата кога ќе се вклучат тие на самиот пазар на труд. Многу често се случува брзо да ги напуштаат работните лица работните места. Зошто се случува тоа? Заради несоодветната поддршка. Дури сме имале компании со кои што се работуваме, кај што согледуваме дека грешката направена е на самиот старт. Значи, влегува лице во компанија и прво што му се кажува, не смееш да правиш ова и ова. И кога со некој таков став некого го пречекувате во компанијата, многу е веројатно дека следниот ден нема да ви се појави. Има компании кои што ќе ни кажат, па се чувствуваме како проточни бољери, многу лица поминуваат и заминуваат. Баш поради ова што не се средени тие процедури за онбординг, за регрутација, за селекција, ние губиме значајна работна сила. Овој процедурите овде го покажува она каков пристап во суштина имаме. Во првиот дел е социјалното менторство, во вториот дел е ова што работата со професионалните ментори од средниот менеджмент и во третиот дел е она што веќе го работевме како што го спомна Бојан во Linear Solution, а тоа е инклузивно лидерство. Во тоа инклузивно лидерство подразбираме дека важно е да се искреира една програма за диверзитет и инклузија
кои што подразбираат и едукација на високиот менеджмент, меѓутоа подразбира и работа на овие процедури кои што се тука наведени, веќе ги спомнавме. Што значат сега процедурите? Како што кажа Бојан, во фирмите има секогаш процедури, но колку тие процедури ние ги аплицираме, значи колку се придржуваме до нив. Секогаш кога процедурата не е изработена од некој, многу тешко ни е, значи ние као by default као ќе кажеме ние го применуваме, но ова прашање на вистина колку сме посветени на тоа што е запишано во некои процедури. Она што се работи со фирмите е на некој начин преработка или негде и дури креирање на нови процедури кои што доаѓаат од самите луѓе кои што работат во фирмата. Малку подоцна ќе слушнете излагање на Ела Маес, која што ни доаѓа од Актирис од Белгија, и таа ќе објасни на кој начин во Белгија Актирис функционира како поддржувачко тело на компаниите кои што треба да развијат вакви програми за диверзитет и инклузија. Што значи тоа? Значи тоа е како мерка што државата ја дава за да ги поддржи компаниите низ овие процеси. Тоа се процеси нешто траат 10 дена, не траат ни еден месец. Значи од прилика траат по 5-6 месеци заради тоа што важно е во фирмата да постои посветен тим кој што ќе се посвети на изградбата на создавањето на овие процедури. Зашто кога сами ги создаваат луѓето, тогаш и многу полесно ги применуваат и сето тоа носи резултати. Значи, од прилика вака го гледаме ние пазарот на труд, ако сакаме, значи да имаме лица кои што нели ги вклучуваме, ги поддржуваме, ги задржуваме и тие остануваат нели на работните места, се чувствуваат добро на работните места, а колку што имаме поосвестен висок менеджмент, толку подобри резултати добиваме. Заради тоа што ова што го видовме како пракса од Linear Solution, гледаме дека отвореноста што ја има високиот менеджмент, да се слушне нешто ново, да се види мислењето, размислувањето на лицата кои што се вработени во компаниите, тоа носи напредок, резултати. Многу е веројатно и поедноставно да се работи со фирми кои што се со 100-200 вработени, меѓутоа во тие поголемите системи, кај што имаме на 1000 вработени, кои што се бренчови овдека, кај нас веќе има многу стрикни политики и малце потешко можеме на ваков начин да ги сработиме сите овие процедури. Меѓутоа, секако постојат и овде исклучоци, постојат фирми. Ја ќе ве спомнам само така Зара, со кои што многу имаме одлична соработка и каде што се вработуваат заради тоа што нивната политика на уствари програма за диверзитет и инклузија подразбира поддршка на тешко вработливи лица, во нивниот случај лица со попречености. Во моментот во Зара се вработени 7 лица со попречености и одлично се вклопени на своите работни места. Она што направено е од нивна страна како дополнителен напор е тоа што средниот менеджмент е обучен како да ги поддржи овие лица, односно по препорака на социјален ментор, во случајов на сите 7 лица, тука е социјалната менторка, Магда, и тебе би те замолила можда овдека да додадеш за процесот, каква поддршка им даде и што е тоа што ти им го донесе како информација на Зара, за да можат тие да го заокружат целиот тој процес на поддршка. Фала ти. Сега е добро. Па да, прво здраво на сите. Баш ми е драго што сме тука со дел од вас, се знам со некои и не. Меѓутоа да, во Зара некако се појави уште од сам почеток, многу долго го работевме за да стигнеме до некој процес на некоја доверба помеѓу двете страни, затоа што мислам дека тие веќе има едно искуство на такво вработено лице, мислам дека беше лице главолема девојка. Меѓутоа потоа мислам дека беше еден период кога тие сакаа да се запознаат со нашата програма, јас сакав да се запознам со нивните политики и секако она што е најважно во менторството, поготово важно за мене, е да бидеме сигурни дека ги оставаме лицата во една безбедна средина, која не би направила никаков регрес, туку баш напротив би направила прогрес.
за овие лица и тоа навистина така се случи. Имавме извонредна соработка затоа што пред се видов дека тие вработувања не се формално колку да се случи вработување, за да можат да се пофалат пред светот дека работат нешто такво, туку навистина тие лица беа разбрани и што најважно од се беа дочекани како сите останати колеги во однос на можностите што им се даваат, а секако дека за нив беа направени исклучоци кои останатите бизниси многу често имам искуство да го доживуваат како привилегија кога се овие лица во прашање, а не гледаат дека тоа е единствен начин како би ги подобриле, односно би ги доизградиле нивните потенцијали. Така да некако тоа веќе стана безбедно за мене место за вработување, откако ќе ги оставам таму лицата. Јас навистина, пошто ова можеби не звучи така, меѓутоа е многу одговорна работа, затоа што вие кога почнувате да работите со едно лице, вие до никаде имате право да веќе влегувате во неговиот живот и веќе до некаде имате право да го промените. На вас е дали тоа ќе го направите на позитивен или негативен начин, а тука секако дека бизнисот многу влијае и јас искрено, откако ќе вработиме некој лице, не е дека секогаш спие мирно каде сме го оставиле, меѓутоа кога ги го ставиме кај нив, тогаш сум безбедна дека е навистина на место на кое што треба ќе знам кога има некоја промена, што е многу важно, и ќе имаме простор да интервенираме, затоа што исто така е многу важно кога зборуваме за одржливи вработувања, ако на време сме известени, на време и ќе реагираме и ќе се променат нештата. Така да, ете, мислам дека програмата веќе колку години, мислам дека 3, како соработуваме со конкретно со Зара, веќе има неколку вработувања и што е најважно од сега, што се надевам дека бизнисот тоа сака да го слушне, сите до сега таму вработени се уште вработени на тоа работно место. А си лица со попречености? Да, сите се високо функционални, сите функционираат во, сите се различни, затоа индивидуален и пристапот, и тоа што е добро не е само нашиот индивидуален пристап, тука и на страна на бизнисот е многу индивидуален пристапот, затоа што тие заедно го одбравме работното место, работната позиција, која најмногу ќе му одговара на лицето, колегите, динамиката, а и продавницата. Така да, тоа е една навистина успешна приказна, се надевам дека ќе потрае. Да, фала ти, Магде. Пошто ги гледам дека се тука и Љупка и Марина од Албатрос, кај нив имаше еден многу специфичен случај каде што лице кое што работеше на закопчување и сечење конци, имаше многу ниска продуктивност кога ги вршеше двете операции. И во еден момент мајсторката свати дека многу е подобро да се направи обид заради тоа што постоело страв при сечењето. Ова се однесува исто за лице со попречености. Мајсторката препознала дека треба да се прескокне операцијата сечење конци, а да се стави внимание на операцијата копчење. Така да, откако се направи ваква промена, ние тоа го викаме, значи имаме еден посебен пристап job carving и job crafting, кај лицето се зголеми ефикасноста за 130%, што е навистина огромна разлика. Ете, тоа е тоа колку е важно да се фокусираме на она што го гледаме како потенцијал во поединецот, што е тоа што тој најдобро може да го направи, да го ставиме во служба на компанијата. И сега би додала уште во однос на тој скриен пазар на труд, го нарекуваме скриен пазар на труд, заради тоа што навистина ако ги гледаме бројките, статистиките овде во Македонија, можеме да видиме дека ние во моментов имаме над 100.000 баратели на работа, а од друга страна имаме над 9.200 отприлика е во моментов отворени работни места. И сега прашањето е како не можеме да ги покриеме овие работни места. Од друга страна, имаме на 260.000 неактивно население. Значи, овдека не сум ги пресметала лицата кои што се како пензионери, ученици, студенти. Така што, значи, ако ги земе неактивното население и барателите на работа, ние навистина имаме огромен потенцијал на работна сила, кој што треба да најдеме начин како да ги активираме и како да ги поддржиме и да ги задржиме на работните места. Така што социјалното менторство овдека ги нуди тие алатки, пристапи кои што им овозможуваат на овие лица кои што подолго се надвор од пазарот на труд, полесно да се интегрираат и да можат да го реализираат својот капацитет. Се ни е тука,
само како да треба да ги посложиме коцките. Во моментов тргна една иницијатива, проект заедно со Министерството за социјала, каде што 120 лица во неколку градови во Македонија со поддршка на Светска банка ќе бидат вработени, ќе бидат поддржани, значи веќе од следната недела започнува обуката на социјалните ментори кои што ќе работат со нив и понатака значи целиот процес на поддршка паралелно значи кај нас така оди обука која што е поддржана со теренска работа и веруваме дека за 12 месеци ќе вработиме сериозен процент од овие 120 лица кои што се предвидени во програмата. На следниот форум ќе дискутираме за резултатите од после овие 12 месеци. Ќе преминеме кон Фросина, која што ќе ни сподели искуство од Пандора. Сите ја знаете, предпоставам Пандора. Само уште едно кратко прашање кон Бојан. Предпоставам да вие осеќате разлику пре и после, јел да? Едино што хочу да знам, јели успевате да контаминирате и други компании, други организации да раде тоа што ви радите, jer лако е утицати на запосленике, шта е са другим компанијама, ви нисте мала компанија. Може не директно се бавимо ми као компанија тим послом, меѓутим доста компанија кои се бават сличном врстом посла, просто сами гледају чему смо ми успешни и онда преписују тоа од нас. Тако да уводи инсентиве за запослene, мотивацију, буџет, едукацију и тачно ја то видим и примеќувам, тако да јесте до конкуренција, а ми опет драго што и они то раде. Наши се некад запослени менеджмент љути, каже, јеси видео, сад некој из наше компанија оде и онда он почне применјuje те скилове у други компанiji i meni kažu kako ga nije sramota, on je to od nas odneo, ali ja kažem pa ne, to je baš dobro, jer mi živimo i sad i kod njih, kroz njihovu kompaniju naša kompanija živi, tako da se mi u stvari širimo, naš utjecaj širimo, tako na taj način utičemo. Živi dalje. Hvala puno. Ви благодарам многу и на двајцата. Може да продолжиме понатаму, нели?